Јас сум Јорго Огненовски, роден во Битола, 1954 година, во македонска фамилија. Мајка ми Љубица, татко ми Илија, мајка ми е родена во Битола. Инаку моите дедовци Стојан и Кочо потекнуваат од село Смилево, така да ние кога се родив, живеевме на бајрот, Смилевскиот бајр, тоа е познато место во Битола, и завршив основно и средно образование во Битола, заминав и завршив економски факултет во Скопје. Јас како битолчанец си ја сакам Битола, секогаш во мојата фамилија сме зборувале за чесност, за хуманост, а се разбира и зборувавме малце политика. И некако тоа почна да ме привлекува, но во тоа време јас кога се родив, тоа беше поранешна Југославија, владееше комунизам, едноумие, поточно кажано, не дека беше толку лошо, но благодарение на маршал Тито и кој што ја водеше државата одлично, Југославија во тоа време беше и се развиваше, јас кога се родив, економски, и со текот на времето постана една од водечките европски и светски сили во секој поглед, во економија и све друго. Со Јорго демократи, одиме бе братко. Моќта на народот е во нас, дали свати? Затоа одиме напред со демократи. За секој зло направено народот памти и ќе ви врати.